Нашите позиции во тој дел се јасни. Ние концептот консензуален кандидат го црпиме од одлуката на последниот конгрес на партијата, која што подразбира промовирање на консензуалната демократија во државата. Тој предлог е ставен на маса, тој е искрен предлог кој што подразбира зголемување на кохезивноста на општеството и на граѓаните во Македонија, бидејќи тоа е улога на претседателот на државата. Сметаме дека консензуалност подразбира договор помеѓу победничките партии во двата етнички блока, бидејќи тие рефлектираат волјата на граѓаните од едниот и од другиот блок. Очекуваме одговор официјален од ВМРО-ДПМНЕ како победник во македонскиот блок во однос на нашиот предлог. Доколку тој одговор е негативен, се разбира една од опциите и активно неучество на изборите, меѓутоа таа одлука ќе ја донесеме во моментот кога ќе се добие одговор и во моментот кога анализите ќе покажат дека тоа е во интерес на граѓаните.